воювала Македонія од памти век со многу непријатели. Со Атина, Рим, со моќната Персија. Кренала меч на Византија, пиштол и кама на Отоманската империја. Војува Македонија и денес со историските наследници на албанските балистички орди. Војувала и ќе војува. За навек да остане горда и непокорна, секогаш своја, никогаш туѓа. Македонија ни е се што имаме. Македонија ни е над се. Бидејќи еден од најподготвените, најборбените, најхрабрите, најжестоките, еден од непобедливите војни на Македонија. Биди тигар и бори се како тигар за своите најмили, за својот дом, за единствената татковина. Затоа што Македонија те вика. Името на единицата за специјални задачи при Министерството за внатрешни работи на Република Македонија. Специјалната единица Тигар сигурно е една од најелитните формации кај нас, но и во светски размери. Тврдат големи познавачи на овој род специјални сили. Вежбана според светските стандарди во најквалитетните центри за обука, во сурови услови, идентични на воените, се калеа во огине на својата родна грудка. Специјалната единица Тигар е врв на нашите одбранбени сили. Врв затоа што се одликува со врвна подготвеност, врвна стручност, врвна ефикасност, брзина, прецизност и жестина на ударот, врвна храброст и пожртвуваност, врвен патриотизам. Да се биде тигар во джунглата на 21. век значи да се обстане во секакви услови, да се победи секое зло. Да се биде тигар значи да се биде победник. Thank you.